Да, ова е збирката Виножито, која што многу се радувам дека ќе ја промовираме денеска со мал дел од големата екипа која што беше задолжена за истата. Се надевам дека имам добра меморија и дека нема да утнам нешто со имињата. До мене е Клара Настеска, која што ќе започне за многу скоро да ни прочита една песничка. Веднаш до неа е Маја Кочовска, Матеј Кочовски, потоа Ирина Давидовска и Бранислава Анчевска Настеска. Добре ни дојдовте. Благодариме. Клара, ќе започнеме. Што ќе читаме? Јас ќе читам песната «Македонија вечна». Ајде, повели. Македонија моја мила, ти на сите ни даваш сила. И кога сонце ќе зајде, во тебе рај ќе се промените. Кога тага ќе најде, ти си покрај нас. Македонија, ти секогаш си со нас. Ти си на љубава на целиот свет. Во тебе другарството се шири како птица в лет. Птици во тебе има цел рој, а цвекиња нежни цел слој. Те сакам јас, знај, во најлошите моменти со тебе сме како во рај. Браво! Ова е твое дело? Да. Колку песнички напиша? Во книгата имам три. Во книгата? Сите имаме три. Сите имате по три? Ама инако е многу надарено. А иначе колку имаш напишено? Много. Воопшто колку песни имаш напишено? Да. Да, като во училиште колку имаш? Кажи си, Мате. Повеќе. Мате, ти колку имаш напишано? Јас имам напишано точно. Три. Добро, не, ајде, јас па како наставничка ве прашувам сега со бројки. Добре ни дојдовте и многу ми е драго што денеска ќе се дружиме. Ќе започнам еве можеби од возрасните. Како се случи иницијативата да, ете, вакво дело се биде официјално промовирано кај нас во Македонија, односно во училиштето Партенија Зографски. Слободно некоја од родителите. Најпрво добро утро. Да ве поздравам сите вас тука и ви благодарам што не поканивте да бидеме гости во вашата емисија. Ги поздравувам наставничките на нашите драги деца, сите родители и нивните другарчиња кои што не се тука со нас, меѓутоа сигурно ќе имаат можност да гледаат оваа емисија. Нашето оделение Трето А, уште од самиот почеток, има многу креативни наставнички и секоја школска година ние ја завршуваме со една идеја со која што ние сакаме да го заокружиме оделението во кое што завршуваат децата. Оваа година одлучивме таа идеја да ја претучиме во оваа збирка на песни Виножито, која што се случи сосема спонтано, еден ден, едно попладне, кога ги взимавме децата од училиште. Нивните наставнички кажа дека децата имаат големи креативни способности и дека своите мисли многу лесно ги претучуваат во зборови и во слики. И тогаш дојдовме на идеја да ја создадеме оваа збирка на песни Виножито, а Виножито го носи називот за тоа што има најразлични теми во неизе, најразлични цртежи преку кои што се искажани нивните мисли. И така, чекор по чекор, тргнавме кон креирање на оваа збирка на песни, заклучивме дека сите деца треба да бидат еднакво застапени. Некој повеќе има дарба за пишување, некој повеќе за сликање, но книгата е испечатена со нивните песни. Важно е дека за секој еден имам Принт простор. Центар се погрижи за целокупниот дизајн, за издавањето и тоа го направија многу во многу рекордно време. И покрај тоа што не имавме многу корекции, нови песни, нови цртежи, сакавме сите деца подеднакво да бидат застапени, но на крај излезе збирката и ние сме сите срекни. Направивме промоција на 22 мај. Да. Иве, може Маја да ни каже како поминавте на промоцијата, како како родител го доживувате целиот овој процес, бидејќи не е мала работа да знаете дека вашето дете има е дел од нешто вакво. Добро утро и од мене. Цеци, ви благодариме пред се на поканата и на поддршката вака како медиум. Во секое време. Да, да не промовирате. Инако јас случајно се вклучи во организацијата, навистина Бранислава е одговорна и наставничките Вики и Милица да ги поздравиме за тоа што се најзаслужни за ова. Како родител, навистина чувството е прекрасно. Посебно во текот на организацијата, како и секоја организација, несогласување, недоразбирања, мали кавги и слично. Меѓутоа, на крај, кога сето тоа ќе се представи во настанот и кога настанот ќе изгледа така како што се очекувал дури и повеќе од тоа, навистина е прекрасно. Имавме доста кошти на самиот настан
имаше солзи скоро во очите на секој присутен. Сите. Да. Беше многу емотивен, една емотивна жичка преобладуваше на целиот настан, но тоа покажа дека сите со љубов сме го работеле тоа, а предце децата беа најзаслужни за сето тоа. Само да прашам, дали ова е на ниво само на трето А-отделение или може би и другите? Бевме себични овој пат, бидејќи идејата произлезе од нас. Навистина, јас предце го сватив како една шега на почетокот, меѓутоа кога видов како зема сериозен замав си целата работа, излезе во еден професионален, да речам, под наводници настан. Овој пат се задржавме само на ниво на нашето одделение, со поддршка на директорот и со општината. Нормално, меѓутоа верувам дека во иднина би биле расположени и другите деца да се вклучат. Па сигурна сум. Од, да, ова да доживува, нели, понатаму. Ова предизвик сигурна сум дека пред се за нивните соученици од трето одделение, а секако и за целото училиште. Мате, спремен си за читање? Да. Ајде да слушнам. Која песничка ќе ни ја прочиташ? Јас ќе читам песничката Мојата мајка. Ајде. Еве, твојата мајка. Моја... Мамичка е моја мила, ти ми даваш сила. Покрај тебе на ебавото место, твојата среќа ја шириш често. Ти си како птица што пее и сонце што најмногу ме грее. Ти ми даваш топлина и среќа, и љубов неизмерна во реки. Браво, Матеј. Многу ми се допадна. Како реагиравте, Маја, кога првпат ја слушнавте песната? Па добро, он е по природа емотивен и сега приклучено во зборови. За секоја мајка, чувството е навистина прекрасно кога ќе види детето свое колко ја сака, ја почитува, ја цени и сега изразено приклучено во зборови. Ќе слушнеме и Ирина. Ирина, што ќе ни прочиташ ти? Јас ќе прочитам мојата песна за мама. Повторно за мама. Ајде, мајката најголема инспирација изгледа е. Повели. Таа преубава вила, таа моќна самовила, таа преградка силна, таа насмевка милна. Од зборови убави, извор што тече, најубаво е се што таа ќе рече. Таа мила лика, ко пролетта влика, таа преубава слика, мама се вика. Браво. Колку време ви е потребно кога компонирате, кога создавате некоја песничка? За колку време ги напишавте овие две песни за вашите мајки? Во еден ден, може би ја доработувавте, како беше? Па за еден училишен час. Браво. Ја напишав, а дома ја така ја коригираш. Ја коригираш, ја доработи. Зборовите ги готвам. Ирина и Клара не се едни од поталентираните во одделението, мораме да кажеме. Мате, вели ја за 3, за колку? За 3 секунди. Многу е лесно. Што друго те инспирира еве покрај твојата мајка? За што друго сакаш да пишуваш? Па како ти се викаат другите песнички? Имам две за една за другарство, една за пролет. За пролет. За пролет. Добро, значи наоѓаш инспирација и во природата и во пријателчињата. Клара, ти? Јас имам за љубов, за уметност и за Македонија. И колку време ти треба тебе вака за да напишеш една песничка за Македонија? Колку време ти требаше да ја создадеш? Па дека таа ја пишував на конкурс 1,5 сат. Добро, многу сте талентирани, да, значи да. За колку брз временски период ги создавате. Добро, што е следно? Уште малку имаме нели од училишната година. Планирате ли можеби летово да се посветите на пишување нови песнички? Ајде, Клара, ти одговори ми. Не знам, може би. Може би ќе одите на одмор, па ќе се инспирирате. Супер распуст. Како? На супер распуст. Не, јас сакам само да кажам за Клара, толку е талентирана што во оние моменти кога ги собиравме песните, ги организиравме и ги препрочитувавме, да. И нормално сега ова се детски песни, во некои песни беше застапена римата, во некои не, и ги читавме на глас и Клара во секоја песна наоѓаше рима и ја довршуваше. Секоја песна која што ќе прочитавме и не изгледаше некако недовршена, она во истиот момент ја довршува песната, создава дополнителна строфа, мислам така и дава, одма ја оживува песната. Одлично. Бранислава, што ќе им порачате на останатите родители, бидејќи вие сето ова го направивте сами, добивте ете подршка можеби од училиштето, меѓутоа сакам да кажам, целиот процес на создавање, креирање беше едноставно на родителите.
Што, дали може би нешто следно планирате во иднина или тоа ќе оставиме на времето што се вели да покаже? Секако ќе има проект следната година, но се уште не е смислен. Значи, треба да почне школската година, да се родат идеите. Децата да ги видиме во септември со какви креации ќе се вратат, но нас не е како идеја секоја школска година да ја заокружиме со еден вид на проект. Што би препорачала на родителите, значи сите родители активно да ги пратат, следат своите деца, да се вклучат во нивните дополнителни активности. И важно е да се подржи талентот, јас барам така мислам, да се подржи талентот, да се препозна и да се негува, затоа што кога ќе се негува талентот, значи од детето може да прерасне во нешто поголемо, во креирање на своите идни професии. Одлично, ви благодарам многу. Толку ни е времето. Се надевам дека ќе се дружиме и во друга прилика. Поддршка голема за сето она што во иднина ќе го правите. И ви посакувам да си имате убав летен одмор, да бидете така добро инспирирани за следните предизвици кои што ќе ве чекаат веќе во новата школска година. Ние одлучивме таа збирка песни да ви ја подариме на вас. Ви благодарам. Ќе ми биде драго ако сега сите ми се подпишете. Договорено? Пажи. Супер, да.